Се зголемува бројот на болни од астма во земјава, велат од клиниката за пулмологија и алергологија. Професор Дејан Докиќ вели дека разни фактори влијат на оваа состојба, од загадување, генетски фактори до ненавремено лекување на болести на белите дробови. 2014 година, тоа е 1182 пациенти во нашите амбуланти, 2015 1220, 2016 1343, 2017 1403 и 2018 1450 пациенти. Додека пак имаме еден тренд на намалување на бројот на пациенти што се хоспитализирани заради астма, што значи дека со полесни форми на астма имаме поголем број на пациенти, а заради добрата превенција и, како што реков, заедничка работа на секој во својата струка на повеќе здруженија. Астма контрол тестот, кој се состои од повеќе прашања на кои одговара пациентот, а резултатите добиени од одговорите му се добар патоказ на докторот за тоа дали кај пациентот астмата е ставена под контрола или не. Од Сдруженијето на болни од астма посочуваат дека она што навистина е голем проблем е кратката квота на лекови од Фондот за здравство. Најчесто скапите лекови мора да се купуваат приватно. Токму овие лекови се причина да се намали бројот на болнички лекувања, со што се намалуваат трошоците и за системот, и за пациентите. Има еден мал проблем со кој што ние секојдневно се соочуваме и го слушаме од пациентите, а тоа е проблемот со подигнувањето на лековите од аптеките. Значи, ние како клиника, како здруженија апелиравме, се обративме до фондот во однос на она квота, иземање на квотата за лековите инхалаторни, бидејќи пациентите, верувате, многу трошат енергија и време барајќи го препишаниот леко. Од клиниката за детски болести посочуваа дека бројот на зголемени пациенти е зголемен кај нив со алергија и со астма.